За 20-тина дена продолжуваат истражувањата на локалитетот Коколов Рид во Виница. Во моментов музеот Теракота работи на проект за нови систематски археолошки истражувања на тумуларната некропола на која работи од 2011 година. Имаме извонредни резултати во смисла на повеќе временски периоди кои се откриени на овој локалитет и од претходната година најновото откритие е светилиштето од бронзеното време. Значи оваа година продолжуваме со истражување на ова светилиште и до истражување на просторот меѓу тумулите кои остана недоистражен од претходните години. До сега овде се регистрирани 4 тумули во вид на кругови. Еден од нив е делумно истражен во 80-тите години, а два се уништени од страна на диви копачи. Музејот на град Виница ќе го доистражи првиот тумул, од каде добиле и најмногу информации. Беа откриени 4 погребувања од 8-миот век пред нашата ера, а под тумулот излезе светилиште од бронзеното време, што значи дека овој простор бил користен уште во вториот милениум пред нашата ера, како светилиште на луѓето кои што живееле во околните населени места, го користеле како култно место каде што принесувале жртви во смисла на храна, на керамички садови кои што овде биле ставани и биле потоа затрупувани. Инаку, оваа тумуларна некропола има голема сличност со некрополата Гробана, која е истражувана во 2009 и 2010 година и се пронајдени 17 гробови со кремирани покојници.